Добре дојдовте во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е министерот за надворешни работи, господинот Бујар Османи. Министре, која е позадината на повлекувањето на бугарскиот амбасадор во Софија и заострувањето на односите на државно ниво од страна на Бугарија? Не би можел да коментирам за причините, бидејќи освен тоа што не имаат информираност од нота и го кажуваат јавно која би било причината, меѓутоа доколку е поврзано со инцидентот кој што се случи во Охрид, би го сметал за диспропорционална реакција, бидејќи државата, тоа е прво индивидуален инцидент, во кој што државата ги презеде сите можни мерки. Значи, ги идентификуваше веднаш сторителите, едниот е во притвор, имаше осуда од страна на председател, премиер, министер за надворешни работи, јас отидов во Софија, изразивме тоа што треба да државата го покаже кон наш државјанин и граѓанин, така да, навистина, не гледам што би било поврзаноста меѓу едниот случај и реакцијата. Да, токму затоа зачудува реакцијата, затоа што политиката на официјално Скопје е таа која што веќе ја спомнавте, бевте во Софија, осудувате секакви говор на омраза, актин или на насилство и така натаму, се враќате во Скопје и добиваме една ваква реакција од Софија. Да, сега, реално во нашата јавност имаше одредена реакција која што беше невнимателна по однос општата јавност во Република Северна Македонија, која што еве, може единствено да се види дека ако може некој да се најде некоја мана во нашето однесување. Меѓутоа, генерално, институциите реагира како што треба да реагира државата за вакви случаи. Ниту може еден таков индивидуален инцидент да се генерализира и да се извлечат заклучоци по однос на како се однесува државата кон заедниците. Така да, навистина, видете, Република Бугарија влегува во изборен процес. Они имаат на 2 април избори, а веќе 2 години нема политичка влада. И тоа е навистина отежнувачки фактор, бидејќи изборите обично ги комплицираат сензитивните прашања и не даваат простор за дипломатите, да тие што треба да ја одржат комуникацијата, си ја завршат работата како што треба. За жал и кај нас има политиканство во тој дел, затоа коментирав сезоната на провокатори, насилници и политички профитери е отворена и сега секој е влезен во акција, но ние мора да ставиме стоп на тој циклус на меѓусебно влошување на односите и да ја вратиме позитивната агенда. Мислам дека Република Северна Македонија направи до сега све што треба во однос на справување со еден инцидент кој што може да се случува секаде. Но, министре, вам ви забележуваат, барем овде домашната јавност, дека водите една политика на попустливост. Дали токму таа политика не вроди со плод? Не, тоа е апсолутно несоодветен коментар на тие што мислат дека надворешната политика не треба да гради мостови помеѓу државите, да се обиде да ги задржи односите и пред се да го зачува имиџот на државата. Јас во една прилика, мислам дека и вчера реков, мојата задача не е само да ја убедам Република Бугарија во нашата вистина, туку да спречам една поинаква вистина од Република Бугарија да ја убеди Европската Унија за тоа што се случува кај нас. Министре, бевте дециден во изјавата, неколку пати ја повторите, дека секој кој што ќе покаже територијални претензии, кој што ќе го навреди македонскиот народ, неговите чувства, идентитет, ќе се соочи со забрана за влез во државата. За сега владата не донесе одлука со која забранува влез на бугарски политичари, а во меѓувреме бугарскиот европратеник Џамбаски продолжува со изјавите дека Македонија е бугарска, па дури во последно време гледаме дека добиваат уште порадикална димензија неговите изјави. Дали сте координирани во акциите, во активностите кои што ги превзимате со државниот врв, затоа што се добива впечаток како да не сте баш усогласени?
Видете, јас таа изјава ја дадов во Софија, каде прво отидов за да го изразам, представам државниот став по однос на инцидентот во Охрид. Меѓутоа, има и друга страна, а тоа е дека имаме континуирана провокација на нашите граѓани од страна на граѓани од Република Бугарија или политичари, ако можам да кажам, од Република Бугарија. И таа порака моја беше принципиелна. И кон тие кои што го извршија нападот во Охрид, меѓутоа и тие кои што континуирано создаваат една негативна атмосфера и тензија. И после на таа изјава се надоврза и председателот на државата. Мислам дека тие координации веќе се одвиваат. Мојата цел беше повеќе да се наметне принципот, чија цел е да се прекине овој циклус на меѓусебни препокувања, провокации и така натаму. Но не е само европратеникот Джамбаски, еве и вашиот бугарски колега Милков директно се закани со можност, нели, да се запрат преговорите, односно евроатланскиот пат на Македонија и можност за ново вето. Што вие правите за да не се случи тоа? Прво, во однос на Джамбаски, бугарското општество него го отфрли на последните избори, воопшто не им дозволи на нивната партија да влезе во бугарскиот парламент. За жал, мислам дека нашето општество, што туку му обезбеди уште еден мандат во Европскиот парламент, создавајќи од него некаква си политичка звезда од еден тотален маргиналец во бугарското политичко општество. На патем речено, тоа е сепак европратеник. Да, за кого ние реагиравме уште на првата изјава со нота и побаравме Република Бугарија да го осуди неговиот говор овде во Скопје и да каже дали е тоа став на бугарската држава. Зашто Бугарското Министерство за надворешни работи ни возврати веднаш со нота во која што го осудува и кажува дека тоа не се ставови на бугарската држава. Да. Бугарската држава. Во однос на ветото, ако некој прави нешто во моментот за да се спречи ново вето, за да се задржи поддршката на земите членки на Европската Унија кон Република Северна Македонија, тоа е Министерството за надворешни работи и јас, кој што ја има таа основна цел да не јава на бранот на емоциите на јавноста, туку да го гледа долгорочниот интерес на државата. Најголемата штета што може да и се направи на оваа држава да почнат земјите членки на Европската Унија да веруваат во една друга приказна за Република Северна Македонија. А тоа е дека има притисок на јавноста врз една заедница, дека има некаква си дискриминација, дека има насилство и така натаму. Ние, тоа е наша задача како министерство. И во случајот со претепувањето на генералниот секретар на бугарскиот клуб цар Борис III, Христијан Пендиков, кога го посетивте во Софија, изјавивте дека не ви е толку важно што ќе каже истрагата, туку Христијан и неговата мајка. Ви забележа дека со тоа ја компромитирате истрагата. Јас сум одговорен за моите изјави, а не за интерпретациите на моите изјави. И тоа го кажа дека таа изјава беше целосно извадена во контекст. Затоа што имаше метафора во тој мој став. Односно, кога зборував за клубот Ванчо Михајлов, реков, не требаше ние да чекаме историската комисија да каже дека Ванчо Михајлов е контроверзна личност, за да ние го осудиме тоа отварање, доволно беше што граѓаните се вознемирија. И во овој случај не треба да чекаме да заврши судската истрага и судската одлука, која што може да одземе месеци и месеци, за да осудиме еден таков настан, доколку семејството смета дека било нападнато поради идентитетски обележија. И од тука извлеков една корелација за да ја објаснам нашата осуда на клубот Ванчо Михајлов. Што ако истрагата покаже нешто друго? Значи, нашиот став да го осудиме настанот. Мојата одлука да одам во Софија се засновуваше на прелиминарниот став на обвинителството од Охрид, кој што рече дека нападот бил
поврзан со елементи на етничка припадност на оштетениот. И тоа е доволно за да вие преземете мерки веднаш. Бидејќи ако дозволите да чекате да заврши судскиот процес, кој што може да трае со месеци, може да дадете погрешен впечаток по однос на тоа како се грижите за вашите државјани, независно од која етничка припадност тие припаѓаат или какви било политички убедувања они споделуваат. Во меѓувреме, најавите за организирана посета на Бугари за на 4 февруари на гробот на Гоце Делчев, Советот за безбедност го оцени како настан од висок безбедносен ризик, а подоцна и председателот кажа дека има руска вмешаност во нели зголемувањето на тензиите меѓу македонско-бугарските односи. Какви се, министре, вашите сознанија? Дали руска разузнавачка служба ги подкопува односите меѓу двете земји? Јас немам такви директни информации. Меѓутоа, дека има интерес на трети фактори да се одржат конфликтите во овој регион живи, некогаш и замрзнати, со цел полесно да може да се манифестира влијание во нашиот регион, тоа е веќе позната работа од поодамна и тоа влијание сме го виделе во различен интензитет, во различни периоди на односите, не само помеѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија, меѓутоа воопшто на Западен Балкан. Така да, сигурно, последната ескалација ќе биде добре дојдена за многу трети фактори кои што ќе видат шанса тука да се одржи еден перманентен конфликт. Дали е тоа во наш интерес? Јас не се согласувам. А тие трети фактори не би ги именувале сега? На кој мислите? Руската Федерација. Министре, доаѓаме до прашањето за уставните измени, кои што се до сега ми се чини дека беа нели најважни и реториката беше дека тие мора да поминат за и дека се тие некој вид на гаранција дека Бугарија понатаму нема да не сопка, односно да поставува нови блокади. Но дали во една ваква тензична атмосфера, во една ваква наелектризирана, да речеме, реторика, сега уставните измени се не толку, значи не се таква гаранција дека ние понатаму ќе напредуваме кон Европската унија. Видете, има такви кои што коментираат или анализираат овде дека со ова однесување и на бугарската држава колку тие па имаат желба уставните измени да завршат овде. Бидејќи јас сум рекол од почеток, уставните измени се во наш интерес. Уставните измени ќе направат едно историско разграничување на многу наметнати дилеми врз нашата држава и врз нашето општество. Ќе помогне на бугарската заедница овде, но во однос на односите помеѓу Република Северна Македонија и Република Бугарија, ќе биде историска пресвртна точка во наш интерес. Навистина, Не знам се уште дали можам да го споделам тој став, но вреди да се анализира ова што го кажуваат аналитичари и луѓе кои што ги следат работите, дали со ова навистина не се сака да се попречи токму тој процес, за да нема таква дистинкција во уставот помеѓу македонскиот народ и бугарскиот народ. Во чиј интерес е тоа да се случи? На кого алудирате? Кој мислите дека тоа да се случи? Ова што се случува како една асиметрична реакција кон Република Северна Македонија, има такви кои што го анализираат во контекст дали е тоа начин на одмагање на уставните измени овде, што уште повеќе ја потврдува нашата теза дека уставните измени се во наш интерес, треба да се направат и тука завршува прво едно големо прашање во односите со Република Бугарија, второ во односите со Европската унија и земјите членки на Европската унија. Деновиве сте во постојана комуникација исто и со антикорупцијската комисија во врска со нивните обвинувања дека сте користеле службени возила за партиска агенда, за да присуствувате на партиски настани. Знаете како имаше демант и од ваша страна, па после дојде од нивна страна. Имало, немало, без разлика за каков извештај се работи, дали бил претходен, дали бил конечен и така натаму. Моето прашање е дали лично чувствувате одговорност некаква за тоа што сте направиле?
знаете зашто реагиравме? Бидејќи пишува злоупотреба на возила. Знаете зашто се работи? Во тек на кампања, политичар, министер, одржал партиска пресконференција, а тој политичар е и портпарол на партијата во тек на работно време. И сега, јас им велам на антикорупционерите, па, знаете ли дека со закон на секој му следува 30 минути пауза за руче? За пауза, да, за руче, рековте, но тоа... Да, ама видете... Вие сепак треба да бидете пример за другите, да, вие сте функционер... И што значи, во тек на кампања, политичарите да се исклучат? Па кампањата е баш заради тоа, политичарите да се обратат на... Надвор од работно време, господине министре. Па кога вие новинарите барате да биде у работно време, бидејќи надвор од работно време за мене е 9 на вечер. Тогаш мене ми завршува секој ден работното време. Јас доаѓам во 8 на работа, излегувам во 9 на работа. Што е работно време за министер? И не можам да дозволам така лесно некој да зборува за мене за нешто што на што на вистина внимавам многу. Ако нешто јас внимавам, е внимавам на таквите аспекти, бидејќи поинаку ја гледам политиката. Ама отидовте со службено возило, вие бевте таму. Веројатно ако веќе сте сакале, сте можеле со ваш приватен автомобил тоа да го правите, не како министер. Видете, физички е тоа неможно. Како? Неможно. Во тек на работно време вие да се исклучите од една кола. Но, еве, за тој дел можам да прифакам, ако било така, тоа може да кажеме дека е грешка, иако физички е не е невозможно како тоа да го направите. Така да, затоа велам, треба да се концентрираме на вистина на прашање од корупцијата, кои што се проблематични, кои што црпат од ресурсите на државата, од граѓаните, се злоупотребуваат и на тој начин да се создаде кредибилитет во нашата борба против корупцијата, а не сега да создадеме приказна цела една недела кон министер за надворешни работи, затоа што пред година и пол бил на работно време, во тек на работно време, бил на партиска конференција, а тој е политичар. Да, и портпарол на ДУИ, веројатно и ДУИ треба да размислат, може би, да го сменат портпаролот во меѓувреме. Па еве сега, видете, јас сум во Министерство за надворешни работи, вие ме прашувате за партиски став. Ако не ви одговорам, јас ќе бидам арогантен. Ако ви одговорам, јас злоупотребувам ресурси на Министерството, на државата, за да пренесам партиски став. Дали на ова треба да се реагира, на кој и кон кого? Дали кон вас, како медиум, или кон мене, како политичар? Како председавач со ОПСЕ, по една година од руската инвазија, речи се една година, дали се уште верувате дека со дипломатија и без користење на оружје може да запре војната во Украина? Видете, секоја војна на крај завршува на маса и завршува со дипломатија. Колку и да трае, каква и да е таа војна, секојаш завршува преку дипломатски механизми. Меѓутоа, ОПСЕ не е само... Не ја гледа безбедноста, бидејќи е безбедносна организација, не ја гледа безбедносна само од призма на воено-политичката димензија. Туку и економско-еколошката, човечката димензија. И ОПСЕ е специфична по тој аспект дека има еден сеопфатен пристап кон безбедноста преку трите овие димензии. Така да, додека ние се разбира дека нашето председавање со ОПСЕ ќе се понуди да помогне во односите помеѓу две земји учеснички, од кои што, за жал, едната врши агресија врз другата, при тоа кршејќи ги сите принципи, основни принципи на самата организација, сите заложби на организацијата. Господине Османи, ви благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас за можноста. Вам почетувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Довидување за 7 дена.